Добро вечер, Одатина, добро вечер од прес центарот Запио, каде што се сместени сите странски новинари, меѓутоа и грчки новинари, оние над 800 акредитирани за да ги следат овие критични избори за иднината на Грција, може би за иднината на Европа и на Еврозоната. Најпрво пред да кажам за атмосферата каква е тука, сакам да кажам дека пред 15 минути излегува и резултати, односно тоа се всушност неофицијални резултати, туку агенцијата за истражување на јавното мислење со затворањето на гласачките места овде во Грција, секогаш кога има избори, ќе објавуваат нивните прогнози за резултатите. Според пет агенции за рейтинги за пет грчки телевизии, Сириза ќе биде убедлив победник со процент од 35,5 до 39,5, Неа Демократија на второто место од 23 до 27%, додека пак реката на новинарот Теодораки се Златна Зора ќе се борат за третата позиција од гласове 6,4 до 8,4%. Сепак морам да споменам дека ова се неофицијални информации, неофицијални резултати, односно прогнози на агенциите за рейтинг. Што се однесува на атмосферата тука, има огромен број на новинари. Денес како га бев онаму во основното училиште каде што гласаше лидерот на Сириза Ципрас, не можеше да даде изјава за да сите можат да го снимат, па мораше да се качи на столче. Така, Сања, да те прашам, во Грција невработеността достигна рекордни над 25%. Има ли некакви најави дека може би Ципрас ќе биде поумерен и ќе може, ако ништо друго, барем да има средби со представниците на македонската влада? Ова секако е огромен удар за неадемократија и за ПАСОК кои со децении владеа со политичката сцена во Грција. Ова е огромен пресврт за Грција, се става крај на оние традиционални, да речеме, партии Неа Демократија и ПАСОК, кои изминатите 40 години се менува на позициите владени или беа. Ова последниот пат имавме и коалиција ПАСОК и Неа Демократија. Сириза Ципрас ветува дека ќе направи промени, дека ќе бидат овие промени подобри за иднината на Грција, и граѓаните се надеваат, на граѓаните веќе им е досадено од мерки за штедење, не можат да поднесат нови кратења на платите и пензиите. Не знам дали имаме време тука да слушнеме анкетата која што ја снимивме утрово на едно од гласачките места, односно на гласачкото место каде што гласаше и лидерот на Сириза Ципрас. Περιμένουν τα πράγματα να γίνουν πιο καλά. Από αυτό που είμαστε σήμερα πιστεύω να γίνουν πιο καλά. Πώς να πω, αυτό το χάλι που έχουμε σήμερα, άνεργοι, χωρίς δουλειά, να μην έχουν τα παιδιά μας σπουδάζουν και δεν έχουν να πάνε να δουλέψουν. Πιστεύω να κάνουν κάτι καλύτερο. Ψηφίσουν σήμερα για την Ελλάδα. Η Ελλάδα που λέει την αλήθεια. Για να είναι στην Ευρωζώνη. Εγώ προσωπικά λέω αλλαγή. Όπως έλεγε ο Παπανδρέου κάποτε, να γίνεται τουλάχιστον αυτή τη φορά. Περιμένω να φτιάξει η ζωή μας καλύτερα, να πάει καλύτερα. Απολύτως τίποτα, κορίτσι μου. Περιμένετε αλλαγές σε σχέση με την πολιτική μέχρι τώρα? Σίγουρα, αν δεν είναι η ίδια με τη σημερινή, σίγουρα.